Пожарите демнат на секој чекор, посебно ако се од невнимание на отворен простор. Во екот на летната сезона појавата на пожари е почеста, а последиците големи. Минатата година, до овој временски период на годината, Кочанската територијална противпожарна единица интервенирала 69 пати на отворен простор, додека оваа година бројот на интервенциите е намален и изнесува 39. Радува фактот што како резултат на постојаните вакви состаноци, но и честите апели што ги спраќаме преку медиумите до граѓаните вредуваат со плод. Исто така би сакал да кажам дека една од заложбите што имаме ние како противпожарна единица е во континуитет заедно со полициска станица Кочани и Министерство за земјоделие да ги спроведуваме овие контроли што ги имаме на терен веќе претходните години кои што ги воведовме и кои што вродија со резултат. Се планира еден состанок заедно со претседателите на местните заедници, особено во рицко-планинското подрачје, каде што имаме најголема опасност од појава на пожари на отворен простор, поготово на шумските површини. Апелирам едноставно до граѓаните, со зголемување на температурите, чести се случаевите да имаме доста раздвиженост во шумските подрачја, поготово во текот на викендите, да се внимава со секој излегување на отворен простор, да се внимава со секое палење, затоа што и најмала искра може да представува опасност за појава на пожари на отворен простор. А секогаш треба да се апелира на свест и совеста кај граѓаните, затоа што прво и основно што се произлегува од превенцијата во заштитата на пожарите е токму таму, а најголемиот проблем произлегува секогаш од човечкото невнимание. Донацијата на новото возило од Дирекцијата за спасување на Кочанската територијална противпожарна единица во многу ќе го олесни присуството на контролите на терен и укажувањето на последиците од неконтролираното палење оган на отворено.